Културата нема да молчи и да се плаши, порачаа од денешниот протест вработените, бидејќи сѐ уште не ја добиле мартовската плата која требаше да биде исплатена најдоцна до 15 април. Според колективниот договор, културните дејци побараа: Бараме да се почитуваат колективните договори и законите. Бараме достоинствени услови за работа и достоинствен однос кон народот кој што е дел од самата култура како величие публиката. Бараме транспарентност и професионално управување со културните институции, ослободени од партиска контрола. Бараме стратегија за развој на културата и закон за култура со учество на културните работници во нивното изготвување. Сите недоследности и перипетии со нивните плати во годините наназад. Токму во овој период за вработените е лудило кое предолго трае. Оттука и чувството. Понижени сме, не како индивидуи, туку како цел еден систем, од театарски сцени до архивски подруми. Културата ја сведуваат на административен проблем, а ние статисти во сопствената професија. Не може една нација да биде слободна, почитувани, ако нема култура. Вработените на денешниот протест добија поддршка, а власта порака од ССМ. Луѓето очекуваат платата да им се исплати согласно колективниот договор уште денес. Доколку не, како што и кажавме на претходната министерка, така ќе ви порачаме и вас. Ако не го направите вие тоа, ќе го направи некој следен министер. Ви благодарам, другари. Во меѓувреме, во Министерството за култура стигнаа информации за нова пресметка на мартовската плата, за што синдикатот донесе став дека ќе се изјасни во текот на денот.